Ке поразговараме со политичкиот аналитичар Сотир Костов, е денеска гостин во вестите на телевизија Нова. Добре дојдовте. Добре најдов. Така, можевме да слушнеме дека утре ќе почнат преговорите меѓу Заев и Ахмети за формирање нова влада. Апетитите баш и не ги знаеме околу ресорите, околу министерствата, што ќе припадне на ДУИ и какви комбинаторики ќе се направат. Кои се вашите очекувања? Најпрвен, пред било што да кажам нова тема или да одговорам на вашето прашање, би сакал, јас сум дете на стара мајка, да честитам на Заев за добиениот мандат, да му честитам на господинот председател Ѓорги Иванов што покажа демократски капацитет и нека се засрамат сите кои го вреѓа, кои го навредува, кои кажува со погредни зборови се изразува за него, дека бил ваков или онаков или не знам што. Ете, човекот ги постави условите, му подпиша, на еден начин тој им поверува. Јас се уште сум скептик, но тој е председателот, мора да му веруваме дека тоа што е подпишано дека Заев ќе го изврши и им го додели мандатот. Ви да ви кажам, лично мислам дека не се познати апетитите. Апетитите се многу големи. Долго време СДСМ не е на власт. БЕСА е нова партија, исто и таа е гладна за власт. Дуи многу добро знае што е власт, но јас вака ви рекол. Од денеска се почнати најтешките процеси што еден мандатар ќе ги има да ги спроведува и да дојде до одлука за составување на влада, од причина што таму имаме еден конгломерат на плюс и минус. Таму имаме конгломерат на позитивно и негативно. Таму имаме конгломерат на деструктивно и помалку деструктивно и ете, да речеме, и некои добри работи. Што конкретно мислам? Видете, СДСМ одеше на избори со да го вратиме животот во Македонија. И не е така лош слоган. Иако живот има во Македонија, сите ние сме доказ. Живееме и убаво ние во Македонија. БЕСА отиде на избори со редефинирање на Македонија. Веднаш јас се прашувам, кој кого ќе убеди да прифати неговиот слоган? Дали БЕСА ќе убеди СДСМ или ќе биде обратно? Да збориме и за ДУИ. Одлучуваме заеднички. Не ме убедија дека имат искрени намери. Тие ако искрено мислеа на нивниот слоган што го понудија на изборите да одлучуваат заеднички, во никој случај немаше да го погазат она непишаното правило, а предизвикано од Бадентер мнозинството победник со победник, тие го погазија тоа, значи не сакаа да одлучуваат со победникот и најголемиот апсолутен победник на изборите ВМРО ДПМН, тоа е од македонскиот кампус и лично мислам дека ќе им биде многу тешко да се усогласат. Од друга страна, лично мислам дека станува збор за една ситуација кога имам ја еден израз кога логиката ќе полуди. Зашто станува збор? Деновиве и седмиците зад нас бевме сведоци на неколку парадокси во нашите животи во политиката што не се случува, а од тие неколку само два ќе издвојам. Едниот е парадоксот на масата, кој некој го на многу груб начин го направи парадокс на толпата, а вториот е парадоксот на измамниците, на лажовците, на оние кои лажат и мамат во политиката. Што конкретно мислам? Да почнем од овој вториот. Го знаеме кој е Заев. Поради него, поради неговата склоност да мами, да манипулира, да едно збори, друго мисли, а трето прави. Во политиката, во политичкиот систем, во уставниот систем се измисли нова категорија, и тоа е да поднесе гаранција и да потпочне гаранцијата. Сега, пошто јас во својот живот покрај политички аналитичар и обсервер сум бил и човек кој го спроведува правото, а најголем дел од животот и кривичното право, јас да ви кажам дека најчесто на сторитерите на кривичните дела, не велам на криминалците, на сторитерите на кривичните дела ми се барат гаранции. А гаранциите се куќен притвор, одземање на патна исправа, притвор и така натаму. Доживеавме, за жал, и во политиката да се барат гаранција на човек кој треба да составува влада, човек кој треба Македонија да води во подобро иднина и да му се бара гаранција дека, замислете, нема да дозволи да се повреди уставноста, дека нема да дозволи двојазичност, дека ќе ја гарантира суверенитетот на Република Македонија, територијалната целовитост и така натаму. И сега, знаејќи кој е Заев, а знаејќи кои се и неговите идни партнери, ќе го кажам,
Талат Джафери од Дуи. Едно ни ветуваше кога, не знам дали читаше изјава, нема директен пренос, нема сведочење, ама многу луѓе ми велат дека и на македонски и на албански ги ја прочитал изјавата свечената обврска за прифаќање на функцијата председател на Собрание на Република Македонија. А таму да не ја читам сега, ја знам пола напамет, ама ќе ја парафразирам, јас ќе се грижам за спроведување ова, меѓу другата ова што го наведов, независност, суверенитет, територијална целосност на Македонија, тој утредента ни ја скрнавеше територијата на Република Македонија, во кабинетот на председателот на Собранието го постави знамето на Албанија. Како да му веруваме, да ја кажете? Како да му веруваме кога едно кажува, друго мислат, трето прават? И сега, што е гаранцијата? Гаранцијата е дека нема преку платформа тиранска или слична на тој документ да се прави платформа или програма за влада. Ај пак ве молам, како да ја веруваме? Заев едно гарантира, а се прашувам, зошто само Заев гарантира? Каде е тука подписот на Али Ахмети? Тој ја донесе платформа. Каде се тука подписите на Беса? Каде се тука Алијансата на албанците? И тие да гарантира. Во прилозите. Зоран Заев вели дека тиранската платформа е отфрлена, односно дека нема да се задира во унитарноста на државата. Од друга страна, од лидерот на Беса имаме изјава дека не е баш така, дека тиранската платформа не е отфрлена, не ни се нашла на маса, не ни поразговарале за неја. Сега ќе ви изненадам. Ова е една модерна играчка, фиджет спинер, а тој нам ни прави фиджет политичко спинување, да ви кажам, и ќе ви го објаснам зошто. Вака. Ако не постои платформа албанска, зошто неговите партнери не се подпишени да не убедат нас македонците? И да ве прашам, знаете ли каде вчера Заев отиде од председателот на од седиштето на председателот на Република Македонија? Кај Беса. Знаете ли дека тие имаат проблеми? Беса и Дуи не така се мирисат добро, не туку имаат исти ставови и тие од денес веќе имаат проблеми. Кој колку да партиципира во владата идна, а ова е одговор и на вашето прашање за апетитите, верувајте, апетитите се многу големи, што во политиката и не е нешто невообичаено и срамно, за многу брзо време ќе формира влада. Намерите се многу сега чудни. Кој какви намери има? Ако намерите се спроведување на Уставот на Република Македонија, ако намерите се спроведување на таа програма што велат била ваква и ваква, во главном добра, на СДСМ и на Заев, јас тогаш би бил спокоен. Но ако намерите се сосема други, ако намерите се да се спроведува она што е од притисок од Тирана и од Приштина, јас мислам дека ние имаме проблеми. Не сум јас толку убеден дека глатко ќе одат тие договори. Не сум јас толку убеден, од причина што Заев вели нема тиранска платформа. Јас ви тврдам дека да го прашате као новина директно Али Ахмети, Беса и Алијанса за Македонија да ви одговорат на ова прашање, нема да ви одговорат дека нема, затоа што тие знаат дека има албанска тиранска платформа, бидејќи тие ја донесува неферски после изборите. Предвидувам, сега во вториот дел да ви одговора, предвидувам тешки, напорни преговори, но лично мислам ќе превлада апетитот за власт и како така ќе се договорат, но тоа ќе им биде првата самопоставена сопка во извршувањето на власта и многу брзо ќе покажат слабости од причина што тоа се работи што не можат да се спојат. Имаше една песна Минус и плюс, Амер и Рус. Значи, неспојливи се тие работи. Не може Беса да партиципира во влада на Република Македонија која бара редефинирање на Македонија според уставот. Не, тоа е неизводливо е тоа. Му посакувам се најдобро, долг живот и добро здравје на Заев и да изнајде решение. И еве, јас важам за еден од поголем критичари на Заев, или поточно на политиката на Заев, ама овој пат стварно му сакам дебели живци, помалку нервоза, а впрочем и смислата на ова е да нема нервничење во политиката, што тој сега тоа ни го прави, ни прави засврти, спинувања, едно ни кажува, друго прави, ово позадина го очекува сосема трета работа, да не ве подсетувам на Берн, што има таму ветено на диаспора, а во диаспората владее мафијата албанска. Тешко ќе му биде, многу тешко ќе му биде, но демократијата покажавме дека функционира, да не заборавиме. До вчера
ама и не до вчера, и денес, и утре, и секогаш во врат ке му дишиме ние граѓаните од иницијативата за заедничка Македонија, ке му диши ВМРО ДПМН како единствен апсолутен Токму тоа победник. денеска го каже и лидерот на ВМРО ДПМН Груевски, доколку избега Зоран Заев од патот, од она што е подпишано како гаранција кон председателот Иванов, дека ќе одговорат жестоко. Па, таа жестокост можам да ја замислам, бидејќи јас би учествувал во таа жестокост не како член на ВМРО, туку како човек кој го поддржува ВМРО, но и учесник во иницијативата за заедничка Македонија. Впрочем, зошто ние 75-6 дена демонстриравме? Бевме најкултурни, ги изведовме најкултурните демонстрации и најдостоинствените марширања низ улиците и плоштадите, за да само еден ден менеджментот на тие демонстрации му попушти будноста, ни уфрлат луѓе и не претворат, тоест тие сакат да не прикажат како насилници, како толпа и како извршители на кривични дела. Не, тие се само неколку 10-15 луѓе. Ние во никој случај не можеме да бидеме споредени со шарената револуција, која беше деструктивна, која беше насилна, која напаѓаше институции, која палеше канцеларии, која повредуваше граѓани, повредуваше полицајци и да не кажам уште што. Јас се згрозив денес, доаѓајќи наваму, затоа и малку закаснав, на една друга телевизија видов дуел помеѓу Павле Богоев, Ски, и Бетмен Вели, дете во Илиевски. Ево, нема да пренесувам што таму беше, имаше еден дуел, симпатичен дуел, и на крајот им велат поздравете си и ова едниот, замислете кој, Павле Богоевски, одбива да се поздрави. Па ја ве прашувам, вие знаете ли што е христијанство? Вие знаете ли, тој знае ли што е христијанство? Тој знае ли што е православие? Дали е тој христијан и православие? Па ако не се поздравиш со парникот, со говорникот, па макар и да го гледаш како непријател, тоа значи дека немаш домашно воспитување и тоа значи дека немаш минимум политичка култура. А тој шарениот Павле, кој ни ја ишара Македонија институциите, сега ни е внатре во системот, во парламентот. Би сакал некој пат во ова студио да го видам, дали и со мене нема се поздрави. Заклучиме какви се односите на Македонија со Србија и дали сите овие изјави на Заев изминатиот период кои што ги пренесувавме се добро познати за јавноста можат да влијаат на тие односи. Видете, колку мене памета ме држи, нам односите со северниот сосед, Република Србија, ни се солидни, добри. Имаше мали недоразбирања. Ова беше прашањето, гласањето УНЕСКО за Косово, ова беа таблите во Србија по автопатот ФИРОМ или Република Македонија, но се отклонуваа преку позитивната дипломатија. Но јас вака би рекол, ја малку би го изместил контекстот или фокусот. Дали односите на мандатарот и можеби идниот премиер на Република Македонија и политичката опција што е со него се добри со Србија, па ако сакате со Вучич или со власта во Србија. Не би рекол, без потреба го навредуваше раководството, тоест власта во Србија и кажуваше дека е националистичко. Без потреба српскиот народ го правеше геноциден, бидејќи алудираше од платформата и велеше вака, као за мали деца. Па знаете, овде доваѓале многу војски, па биле вакви, онакви, па бугарски, српски, германски, италијански, па за геноцид треба да се одговара. Видете да ви кажам, геноцидот најпрво треба историјата да каже за него, фактите историски, па да се стави на научна маса, да се каже се случило, не се случило, па да се стави на дефиницијата од Обединетите нации што е геноцид и доколку се констатира дека е, да се разговара, да се види што. Сето ова го нема, значи. Не постои на Г од геноцид. А тој српскиот народ го направи геноциден, но знаете зошто? Па видете сега кои му се партнери во идната влада, ако има идна влада од нив, ако тој ја составува. Луѓе кои, а тоа е, се дел од албански партии, 3 албански партии или 2 партии и една коалиција, која работи по диктат од Косово и од Тирана и кои сакат да покажат дека албанскиот народ било извршено геноцид таму некаде се од 1912 година до 1956 година. Сега јас да ве прашам, ја го проучував во овој период. Знаете вие дека во овој период и во период што следува дека 2 пати, 3 пати, 5 пати, 6 пати е зголемено населението на Албанија?
албанско во Македонија, знаете дека никој пат нема гап или дупка каде што се намалува поради масовни стрелања, поради масовни погубувања и така натаму. Значи, ова се приказки за мали деца. Платформата што се чини некако највеќе задирна во македонското население, токму и тоа се споменуваше и на протестите за заедничка Македонија. Па видите, тоа е ова фиџет политичко спинување, значи извртување со нервничење. Тие се нервозни. Тие ветили дека ќе ја испорачат, јас сум слободен, нека ми прават што сакат. Јас знам што зборувам, дека морат да се обидат да спроведат идејата голема Албанија. Без случувањето во Македонија нема голема Албанија. Ама да не заборавиме, без случување во Србија нема голема Албанија. Без случување во Црна Гора нема голема Албанија и без случување во североисточна Грција нема голема Албанија. Малку потешко ќе иде тоа. Или да бидам отворен, тоа воопшто не може да иде, бидејќи Албанија нека си ја жива и здрава во постојните граници, нека си го Косово и нека си се бори за оно што се бори, а нека не останат нас во Македонија, сите заедно кои сме албанци, турци, македонци, срби, власи, бошњаци и роми, да си го уредуваме животот како досега што си го уредувавме и да нагласам дека важиме за земја со највисоки стандарди за малцински права. Тоа е докажано со нашите акти, тоа е докажано со испратените документи во Обединетите нации и нека не ни ја первертираат сликата дека некој бил угнетуван и дека немал прави, а како по правило тоа се само албанците во Македонија. А на турците им е окей, на ромите им е окей, на србите им е окей. Значи, лично мислам дека нема да се случи тоа, но да видиме дали ќе има нова влада, да видиме дали ќе успеат да се договорат. Јас лично мислам дека таму односите помеѓу Беса и Дуи нема да можат да се воспостават на ниво да тие заеднички функционираат во една влада. На неколку пати од ВМРО ДПМН предупредуваа дека странскиот фактор се меша во внатрешните политики на земјата. Факт е и тоа дека ВМРО ДПМН на последните избори беше победник. Да, непобитен факт. Освоија 51 пратеник, апсолутен победник, но еве, доживеа поразените да му составуваат влада. Тоа треба сите да размислиме и да видиме зошто тоа не се случува. На прво место ја би го ставил влијанието на меѓународниот фактор и тоа е точка 1, а 1.1 е влијанието на соросоидните структури. Јас би ве прашал, од она што го чув, не сакам да вадам од контекст, но од она што го чув, директно е, значи, изворот ми е директен, со која политика Хојт Лија спроведуваше кога дојде во Македонија или кога пред да дојде, кога ни порача кога ќе дојдам, сакам да ме пречека човек избран нов председател на собранието. И едно да ви кажам. Овој човек денес дури признава дека не се сретнал со Тилерсон. Значи, чија политика ве молам он спроведува? На вујко му на Сорос или на чичко му Сорос? Ајде да кажете. Значи, ако он не добил насоки од државниот секретар, од Белата кутија, од Стейт департментот и така натаму, бидејќи знаете, таму има повеќе центри на политика, но сепак се координирани, така да кажам. Чија политика? Ја ви тврдам дека тоа е мрежата соросоидна, фактите ги гледаме непобитни се и сега се прашувам, тие велат ке дојде булдожер дипломатија. Не, видите, тоа е некој си помошник, заменик на заменикот и така натаму. Ја еднаш го нареков, не поради изгледот, него поради тоа функцијата што ја обавува, дипломатско џуџе, ни го смести, јас ке речам. Не смееше да попуштиме и еве ги последиците. Нелегитимен избор на председател на Собрание на Република Македонија. 5 секунди по тој избор се јавува амбасадата на Соединените Американски држави и го признава без да виде факти, без да виде документи, без да виде демократска процедура, на крајот на краишта без да виде гласање, дали е мнозинство или е без мнозинство. Значи, денеска само ќе ве подсетам една прекрасна колумна на Джейсон Мико во Печатот, во Дневник, кој што ни вели, од прилика ќе парафразирам и кратко. Македонци, издржите. Сите тие што овие 2 до 3 години ве возеа под наводници и лошото ви го мислеа, не најдоброто за целовитоста на државата, полека си одат. Иако приметивте,
од пред ден-два веќе заменик времен или вршител на должност на амбасадор во Американската амбасада, тоест во амбасадата на Соединените Американски држави се јава, значи и на Бејли ќе му кажеме бај Чичко Бејли, што ќе речи, ќе дојде нов амбасадор, не може тој да спроведува иста политика како што досега се спроведуваше, кој сака нека ме убедува дека Америка преку ноќ не ја менува политиката, но на крајот на краиштата дојде друг председател, донесе нова структура, таа структура е во фаза за поседнување на пирамидата на власт. Штета што ние сме многу мали, Балканот и така е мал, а Македонија е уште помала, и додека еве тие ги се консолидираат во новата власт председателска во САД, би рекол, ние треба да сме трпеливи, правдината ќе излезе, вистината ќе излезе на виделина и ќе се види дали е мал или јас би рекол преголем засрамувачки уделот и влијанието на соросоидните групи и мрежи кои постојат во Македонија и во регионот врз состојбите и внатрешните односи во Република Македонија. Такво влијание не прифаќаме, оние нови позитивни импулси што ги има на новото раководство, мислам дека ќе бидат поохрабрувачки за еднината на Република Македонија. Само за крај уште едно прашање. Иванов му го даде мандатот на Зоран Заев, тој сега се обидува да состави влада. Дали тука ставаме точка? Сметате ли дека тука со ова заврши политичката криза во земјава? Не, видите, така како ви кажам, формалистички ќе ви одговорам, да, нема криза и ќе испадне дека, дајде да не кажам, после 25 години политичка анализа, дека сум дилетант. Не, видите. Иванов, а позади Иванов се партијата која го поддржуваше во 2 мандата, позади партијата е најголемиот ден од македонскиот народ, не само македонците и сите останати, да не се повторува. Дадовме шанса на Заев да биде мандатар, да ни докаже дека има добри намери со Република Македонија, а намерите само треба да му се во рамките на Уставот. Иванов покажа дека е човек кој има демократски капацитет. ВМРО и како победник се воздржа од немири, се воздржа од други немили работи и покажува капацитет дека иако се победници, еве ќе видиме дали ќе се јави субјект кој подобро ќе ја води во Македонија, во што ја не верувам. Само ако малку ги погледнеме на основните економски показатели, ќе видиме дека владата на Никола Груевски и тој самиот како премиер се најуспешни во историјата на Република Македонија и немаше потреба тие да бидат сменети. Кризата, створено е простор да се решава кризата, за да се реши таа треба да имаме влада, за да излеземе од кризата треба да имаме функционирање на институциите. Ама функционирање на институциите на Република Македонија не може да бидат со албанско знаме и со албанска химна. Со македонска химна, химна на Македонија и со знамето на Република Македонија, кое е жолто-црвено, кое е сонцето на слободата, кое е светлоста, а не орлите и не знам што друго. Значи, патот, вратата е отворено, тунелот не е темен, излегуваме од кризата, а ја мислам дека не сме излезени од кризата. Не сме излезени. Ви благодарам